53 за прека 9% од младите во Македонија се невработени. Овој податок ја рангира земјата на третото место во светот. Според истражувачките резултати од студијата за млади од 2013 година на Фридрих Еберт Штифтунг, повеќе од 60% од младите над 18 години сметаат дека тешко ќе најдат работа. 99% од младите сака да работат, но само 17,9% или помалку од една петина заработуваат од дома. Беше истакнато на денешната јавна дебата невработеността на млади луѓе во Македонија. Пред се потребни се итни реформи во образовниот систем и негово согласување со потребите на пазарот на труд. Необходно е кариерно советување на младите, бидејќи имаат многу малку познавање од тоа нивната професија во која индустрија припаѓа. Професорот Драган Тевдовски изјави дека невработеността кај младите е една од највисоките во светот и според него тоа е и причината зошто младите се иселуваат од земјата. Ако сакаме, значи младите да останат тука, платите во Македонија мора да растат. Значи, единствениот начин на мнозинството на граѓани да се подобри животниот стандард, тоа е платите да растат. Македонија мора да излезе од ова мизерно ниско ниво на плати. Резултатите од студијата треба да придонесат за развој на мерките и програмите и за вработување, како и за стратегиите за младите.